За да има социјална правда мора да се зборува за плата за живот, а не за минималец, алармираат од Штипското здружение Гласен текстилец. Синдикалната кошничка која достигна речиси 60.000 денари не е доволна за да се истурка месецот. За едно 4-члено семејство да се прехрани, да ги плати давачките, но и да заштеди нешто за црни денови, потребни се 72.300 денари, покажува последната пресметка по основ плата за живот, направена од ова здружение. За разлика од претходните, што ги прават трошоци, синдикални, кошнички и слично, ние велиме дека платата треба да вклучува и непредвидени трошоци, односно да се има дискрециони некои приходи за непредвидени трошоци, еве пластично кажано, ако ви се расипе машината за садови или машината за алишта, да не вадите кредит како што тоа го правиме до сега, туку да си имаме соодветна заштеда од платата и таа е некаде околу 10%. Во плата за нормален живот, освен стандардните параметри како здравство, култура, образование и комунални услуги, се калкулираат и трошоците, што едно 4-члено семејство ќе ги има за еднаш во годината си дозволи еднонеделен одмор. Не мислам дека моменталните, овие што се гледа минимална плата, покачување да се е тоа плюс. Меѓутоа немаме ние ни една институција која што вели слушате, треба да почитуваме некои европски регулативи, треба да се грижиме малце повише за населението и нивниот стандард, да гледаме каков е приходот во едно семејство и на кој начин да се дотира до тоа. Значи, ако ни се ниски платите, да гледаме како да се дотира до тоа. И сега за тоа имаме екстремно богати и екстремно сиромашни, имаме луѓе што преживуваат со 100 денара на ден. Турција и Полска се земјите кои најмногу се приближуваат до плата за живот. Македонија меѓу последните, единствено по нас се Албанија и Бугарија.